Признани и плакета за освоената европска титула денеска борачот на Штипски Балканец Владимир Егоров добија од Агенцијата за млади и спорт. Несомнено дека оваа, како што директорот на Агенцијата Наумче Мојсовски ја нарече златна генерација, уште долго ќе не радува на вакви и поголеми спортски успеси. Не сумњавме дека овој спорт, овие борачи, овие деца, овие спортисти ќе направат, ќе не израдуваат со еден одгромен успех, пошто знаеме веќе во континуитет имаме добри резултати, одлични борби, одлични припреми, а секако тука Агенцијата за млади и спорт стои зад оваа федерација дека секој нивни успех, секој нивно такмичење, секој нивно припремање за големи надпреварувања е со огромна подаршка од наша страна. Европскиот шампион, видно возбуден, само се заблагодари на сите за укажаната подршка. Благодарам Млади спорт агенцијата, благодарам председател, шеф федерација, и благодарам кој тука сите да приехал и поддржали. Вечерва, Штипската општина организираше свечен пречек на европскиот шампион во борење Егоров. По приемот кај градоначалникот Иван Јорданов, таткото на градот изјави. Кога во 2020 година Егоров го освои третото место на европското првенство во борење, очигледно си поставил висока цел пред себе, после две години да се искачи на врвот на листата. Честитки за Егоров, честитки за Бобан Данов, честитки за Боречкиот клуб Балканец. Ви посакувам уште поголеми успеси и високи олимписки резултати. Многу сме задоволни од овој резултат. Да напоменам дека ова е историја за Влади моментално голема, особено за нашиот град. После 23 години постигнува европско злато и во неговата земја каде е роден, после 32 години постигнува исто европско злато. Титулата европски шампион Егоров ја освои на неодамно одржаното европско првенство во борење во Будимпешта, Република Унгарија. До титулата дојде откако на поени го победи противникот од Азербејџан.